И покрај тоа, што владата на Зоран Заев во целиот процес тврдеше дека аманманите нема да стапат во сила ако договорот од Преспа не биде ратификуван и не влезе во сила и во Република Влада, во Република Грција, се извинувам, владата, односно предлагачот на нацрт аманманите, нема предложено ниту еден нацрт аманман кој ќе биде содржина на оваа гаранција. Затоа јас би повикал, доколку веќе сте тргнале во менување на ова, да имаме заштита на со еден нацрт аманман на сето она што значи менување на уставното име. Знам дека ќе одговорите дека тоа ќе биде во уставниот закон и таму ќе биде предложено, меѓутоа размислувајте да можете да го заштитите уставното име. 140 држави ја имаат прознато Република Македонија под незиното уставно име. Вложена е огромни дипломатски напори да дојдеме до признавање на големи сили на земји, 140 на број, за да дојдеме до фазата на нивно признавање. И сега треба да се повикаме и да им пратиме писмо на тие земји дека Република Македонија сама се откажува од своето име и дека дипломатските напори и она што претходните раководства на Република Македонија и на Министерството за надворешни работи го кажувале како свој успех, сега да кажеме дека тоа е промашена работа и ние од сега ќе бидеме Република Северна Македонија. Почитувани представници од владата, сметам дека треба да размислувате за еден амандман, доколку веќе на мускули ја терате целата работа да дојде до промена на името, да имаме заштита не само во уставниот закон и во уставниот закон, туку и нацрт аманман кој ќе значи заштита доколку по било која причина не помине ово. Подценувачки и понижувачки е сами да бараме промена на нашето име. Договорот, доколку не влезе во правна сила во Грција, како што беше случај од современата спогодба, ќе направи проблем и потоа ние ќе бидеме земјата која што сама сме решиле да се самоукинеме. Јас би сакал да апелирам и до колегите пратеници добро да размислат за тоа што по завршувањето на втора фаза и третава фаза Република Македонија како таква што ја познаваме, како таква што ја имаме добиено од нашите предци, веќе нема да постои. Република Северна Македонија со нацрт аманманите кои што се планираат да бидат внесени понатаму, во нацрт аманманот 34, 35 и 36, ќе биде една нова творевина во која што се вметнуваат други процедури, ќе биде избришан и прогласот кој што ја укажува на државотворноста на Република Македонија, ќе се повикуваме на манифест што представува записник од одржан конгрес или собир на Асном и ќе се доведеме до ситуација да Република Македонија, како што ние ја познаваме, повеќе ја нема. Оваа држава сме ја добиле од нашите предци да ја чуваме и таква како што е да ја оставиме на нашите наследници.